za vas socijalna pravda? Ovo ne sa razbiramo tije raute, ja sam 83 godine. Što mislite, da li dovoljno se početuvati robotnički da pravda? Pa ja mislim da. Da. Zašto ne? Što je za vas socijalna pravda? Ne možemo ništa da vi odgovaram. Da li dovoljno se početuvati robotnički da pravda? Ne. Pa, kako što znajte sami, i puštat, се приватняк го бъркат от работа. Ти му напиши решението и айде, Магда. За вас социална правда? Кай мене душо ме найдоте, шо е, па социална правда, па нема правда. На нищо нема правда. Да, точно. Не знам, не. Дали доволно се почитуваат работнички да правиш? Тежко, не. Нема правда на ништо. Што е социјална правда? Има ли социјална правда во Македонија? От кај да знам сега тоа? Како? Кој како ќе го разбере? За некој има, за некој нема тоа. Што мислите, дали доволно се почитуваат работнички да права? Никако. Умрета работничката класа веќе. Умрета, знаеш што значи? Е тоа. Ние живееме во лага, така да му кажеш на младите. Улага, сите живеат улага. Еден со друг се лажат и да не одиме на тум повече. Има ли социјална правда во Македонија? Па не се, ја мислам дека има. Они е што некои барат таа правда кој шо, и треба да му се даде на тие кои што му треба, стварно му треба. А не на оние кои што и се добро ситуирани, а и барат помош социјална од државата. Тоа е тоа. Дали доволно се почитуваат работничките? Сега тоа, работничките права, сега тоа исключува зависи од газдите. Не вековате. А во државата, да речеме, се почитуваат тие права. Тоа и рационално се користат тие сите права кои што му се дадени. Има ли социјална правда во Македонија? Нема. Зошто мислите така? Ами секој по свој пат оде. Кој како сака права. Сиромаштија има и шо да прави. Дали доволно се почитуваат работнички да прави? Не. Така, од кори судат. Каква правда че има кога секој свој интерес си гледат? Како вие партиите сте лидери, все за ни, все за ни. Јас, например, сум устечен умик од 96-та година, никој не ме понудил, стар сум бил за работа. Еве, инвалид сум сега, ни социјална помош зијам, ни ништо. Ни ништо. Социјална, нема правда бе, како социјална. Не работе ништо, нема социјална, нема судство, ништо нема. Дали доволно се почитуваат работнички да права? Немаме работнички права. Работникот е уништен, готово. Нема работнички права. Нема синдикат, ништо не работи.